Гледате подкаст на Република. Живееме со климатски промени. Ако не верувате дека постојат, доволно е само да ве подсетам дека надвор, пред декември 10-тина дена, имаме температури до 20 степени Целзиусови. Чудно за овој дел од годината, но вистинито. Кој влијае врз климатските промени? Најчесто виновник се стакленичките гасови, а нив ги предизвикува согорувањето на фосилните горива. Затоа се повеќе се зборува за отстранување на овој тип на горива од употреба и нивна замена. Но дали е тоа можно? Еве, например, во Македонија, кога знаеме дека за да ја добиеме електричната енергија, треба да работи РЕК Битола, која е главниот снабдувач со овој енергенс и едноставно РЕК Битола согорува јаглен лигнит. Затоа денеска ќе зборуваме со двајцата наши гости. Тоа е професорот Невен Дуич. Добре дојдовте. И Александар Дединец од МАНУ. Добре дојде. Господине Дединец, првин со вас ќе почнам. Вие правите во МАНУ стратегија, енергетска стратегија. Мене ме интересира дали е можно реално да се замени јагленот што го користи РЕК Битола и да биде овој капацитет на некој нов енергенс. Најпрво ви благодарам на поканата. Да, МАНО во последните година и пол изработува стратегија за енергетика која се однесува на периода до 2040 година и оваа стратегија која што изработивме е прва од таков тип во регионот и е пофалена од страна на енергетската заедница. Оваа стратегија дава одговор на голем број прашања, едно од прашањата на кое што дава одговор е токму ова кое што го поставивте вие, дали можеме без РЕК Битола. Таму има три сценарија. Во референтното сценарио се уште Битола работи, меѓутоа со намален капацитет, и да продолжи да работи Битола потребни се огромни вложувања, затоа што треба да се исполнат одредени директиви. Тоа е директивата за големи постројки и директивата за индустријски капацитети. Едната за нас е задолжителна од 24-та година, другата од 28-та година ќе биде задолжителна за нас. Па прашањето е дали треба да вложиме околу 250 до 300 милиони евра во Битола со неизвестна иднина, затоа што од друга страна имаме и уште еден параметар кој што ќе влијае на цена, производната цена на РЕК Битола, а тоа е CO2 таксата која што може да биде воведена во овој период, дали во некој помал интензитет или пак можеби ќе биде изедначена со она која што е на европско ниво, меѓутоа секако ќе влијае на производната цена на РЕК Битола. Решението се наоѓа во обновливите извори на енергија и во интеграцијата на самите системи и енергетската ефикасност. Значи, во најзеленото сценарио, да кажам, кое што го има во стратегијата, нека да има околу 1400 мегавати соларни електрани, 750 ветерни електрани, хидроелектрани, овде е Чебрен, кој што има доста значајна улога во целиот овој систем, и потребни се негде вложувања околу 17 милиарди евра во периодот до 2040 година. Меѓутоа, гледано долгорочно, ова сценарио покажува дека е со најниски трошоци споредено со останатите сценарија. Тоа значи дека на почетокот ќе треба да вложиме доста финанси, меѓутоа ви реков околу 17 милиарди евра треба да се вложи до период 2040 година. Дали гасот е опција за РЕК Битола? Една од опциите која што беше разгледувана е и гасот за РЕК Битола, меѓутоа ние во стратегијата експлицитно напишавме дека кога се превземаат, односно кога се прават планови за нови инвестиции, потребно да се погледа целата ситуација околу нас и пошироко што се случува. Прогнозите покажуваат дека цената на CO2 таксата може да оди некаде и до 130 евра по тон. Со таква цена на CO2, гасот е неисплатлив за производство на електрична енергија. Професоре Дуич, ја почнавме темата за гасот. Дали вие сметате дека гасот е алтернатива и треба да се користи во индустријата, но и во домаќинствата? Кој е вашиот став? Што се индустрија тиче, за сад немамо добро алтернативно решение, ер су нам тамо потребне високе температуре и гас е тренутно најчешче гориво за то. Меѓутим, што се тиче домаќинства, то е сада веќе застарела технологија, и земље на западу полагано излазе из ње. Низоземска је прошле године забранила плинске гасне бојлере по кућама у новим зградама. Велика Британија од 25. Данци исто демонтирају гасну мрежу.
Hrvatska je, recimo, gasificirala Dalmaciju, ali stanovništvo nije prihvatilo tu tehnologiju. Oni se griju na invertere, što je puno isplatljivije i kvalitetnije u njihovoj situaciji. Invertori na struje što rabota? Na struje što rabota, da. I od koji tipa? Što zimata vozduh-vozduh ili... Vozduh-vozduh. Dakle, vozduh. Toplotne pumpe, vozduh-vozduh. Cijena je negdje njihova od 300 eura pa na više za jednu prostoriju u Hrvatskoj. Znači, relativno jeftino rješenje koje rješava problem grijanja u klimi kakva je u Dalmaciji. Da, ako mi dozvolite ovdje, samo da dodam nešto, či strategija da go razgledao ovaj problem su gasifikacijata. И едно од решенијата во индустријата и во ово најзелено сценарио е гасификација на индустријата како најдобро решение за намалување на стакленичките гасови. Меѓутоа, имате уште едно, кога сме кај топлотните пумпи, имате уште еден податок кој што е доста важен, а тоа е дека според директивата за обновливи извори, на топлотните пумпи се гледа како на обновлив извор на енергија, ако имаат одреден поголема енергетска ефикасност. Значи, тоа нас ќе ни овозможи да го зголемим и процентот на обновливи извори во миксот на горива. Стратегијата покажува дека 3 до 4% можеме да го зголемиме учеството на обновливи извори со користењето на топлотните пумпи за грејење во домакинствата. Топлотни пумпи, да објасниме за гледачите на Република, што е топлотна пумпа, бидејќи тоа не е распространето во Македонија. Значи, тоа е цели низ различити технологија. Оно што најчешче мислимо по тиме е систем земја-вода. Меѓутим, тоа е релативно скуп систем. Оно што сада долази и што сам ја, рецимо, монтирао од себе код куќе е sistem zrak-voda, vazduh-voda, taj je značajno jeftiniji i daje vrlo ugodnu atmosferu unutra. Unutra imate centralno grijanje u samoj kući ili stanu, a ne trebate bušiti. I ta tehnologija je sve kvalitetnija, cijene polagano idu dolje i to je po nama najbolje rješenje za individualne kuće. Tamo gdje nije gustoća naseljenosti velika. Za mjesta gdje je gustoća naseljenosti velika, centralizirani toplinski sistemi, odnosno kako vi to zovete parno grejanje, su daleko najbolji način za grejanje jer nam omogućuje da koristimo otpadnu toplinu, da koristimo obnovljive izvore i da to u potpunosti dekarboniziramo na vrijeme. Да поясниме со топлотниве пумпи, значи станува збор за инвертери кои што користат воздух, но тоа е парно грејење, во суштина ја загреваат водата која што кружи во цевките, во инсталацијата и добиваме доволно топлина за да може да се згрееме како што треба, што би рекле. Така е. Значи не е тоа воздух да дува онако од горе кој што имаме проблеми после ако е поладна зимата. Во моментов во Македонија се разгледува можноста да се гасифицираат, односно гасот да се донесе до приградските населби и да се користи, значи, за грејење, за готвење, за сите домашни потреби. А сметате ли дека не треба да се вложува во ваквиот систем, туку да се користат овие новите технологии, а да се кај што во централното градско подрачје да се развива парно грејењето, односно топловодната мрежа? Tako je. Znači, mi smo svi potpisnici Pariškog sporazuma i prema njemu do 2050. treba ukinuti fosilna goriva. Gas je fosilno gorivo. Zar ćemo sada ulagati u tehnologiju koju ćemo za par godina trebati početi skidati? Nema smisla. Znači, ako postoje alternativna rješenja koja su bolja, jeftinija, kvalitetnija, onda treba ići na kvalitetnija rješenja sada. Za industriju trenutno nemamo kvalitetne rješenje, znači treba ići sa gasom prema industriji. Također u kogeneracije ima smisla ako to tržište električne energije dopušta, a čuli smo da bi tu moglo biti problema. Međutim, prema domaćinstvima to u svakom slučaju nema više dugoročnog ekonomskog smisla. Господине Дединец, стратегијата предвидува како би требало да се развива енергетскиот сектор во Македонија, не е донесена на влада, тоа значи не е усвоена, може и нема да се усвои, ќе видиме, иако се надеваме сите дека ќе се усвои.
Колку енергија ќе треба војнина на Македонија и дали треба да ги билдаме капацитетите или да се обидуваме да ја намалуваме побарувачката? Бидејќи професорот спомна дека треба да се внимава на побарувачката да се намалува, дали имаме во стратегијата предвидување дека треба да се намалува побарувачката? Така, јас реков дека едно од решенијата за неработењето на битол, ако можеме така условно да кажеме, е и енергетската ефикасност. Значи, потребни се големи вложувања во енергетската ефикасност, особено во секторите домакинства и комерцијален и услужен сектор, каде што најлесно може да се имплементираат одредени мерки. Како што рековме, индустријата е малце поспецифична и тука имаме промена на горивото, не толку енергетска ефикасност. Меѓутоа, во овие сектори потребно е ние покажаме во стратегија дека може да се направи така наречено раздвојување, односно зголемување на потребите за грејење, значи ќе имаме зголемување за грејење, за ладење, за готвење и така натаму. Меѓутоа, сето тоа ќе го правиме со енергетски ефикасни технологии кои што нема да ја зголемуваат потрошувачката на енергија. Исто така изолацијата на домовите, сите тие ќе овозможат да имаме, како што реков, од една страна зголемување на побарувачката, меѓутоа благо намалување на потрошувачката на енергија. Некаде околу 50% во 2040 година можеме да ја намалиме потрошувачката на енергија, значи вкупна зборувам енергија, споредено со основно сценарио, каде што во кој сценарио немаме имплементирано мерки за енергетска ефикасност. Професоре, доаѓаме до едно прашање што е многу интересно. Се повеќе се присутни електричните возила во обидот да се декарбонизира употребата на дериватите, односно да се исфрлат од употреба дериватите и да се премине на по-чист начин на употреба на енергијата. Но, од една страна, вие спомнавте во вашето излагање дека расте годишно се повеќе и повеќе употребата на електричните возила, но од друга страна па расте исто така употребата, односно купувањето на джиповите, кои што трошат многу повеќе од стандардните возила што се на бензин и на дизел. Дали електрификацијата на транспортот ќе успее да излезе на крај со трендот за, например, поголеми и помотни возила? Тренутно чини се да овај тренд према великим сувовима јачи од електрификација. Меѓутим, ускоро ќе се појавите цели низ електричних сувова, па кад е мода да се возе сувови, нек се возе сувови, али електрични сувови. То покажува уствари да народ има пуно новаца, ер ако си може приуштити значено скупљо ауто, кој нема некој резона да го се вози у граду, не можете наќи паркинг, кошта вас више гориво. С друге стране, кад го возите по цестама, онда имате пуно веќе трење, лоши стабилност. Значи, то су напрсто лоши аути, али је тренутно мода која долази из пропаганде, која се игра са нашом жељом да будемо већи од наших комшија, суседа. И то је нормално. Напрсто требамо направити електрични ауте који ће и у тај сегмент тржишта учи, и то унутар следеќе две години ќе се доводите. Значи, очекувате дека ќе падне купувањето на големите возила, што трошат многу, и ќе се заменат со електрични, исти такви, но електрични? Да. А електрична возила троша око 4 до 5 пута мање енергије по километру од ових возила на бензин и дизел. Господине Дединец, ајде за крај. Што ако не се донесе енергетската стратегија од страна на владата, како би се развивале и дали имаме патогас што ќе биде со нас и колку е опасно ако немаме стратегија за да знаеме што треба да правиме? Видете, мислам дека нема да си го дозволиме тој луксус уште еднаш, затоа што имавме една стратегија 2015 која што беше изработена исто така од страна на МАНУ, меѓутоа не беше директно усвоена од владата, но со некои други документи кои што ги имплементираа мерките од таа стратегија, де факто таа стратегија на некој начин беше усвоена. Меѓутоа, оваа стратегија е сосема различна, како што реков, и е прва која што го интегрира климата заедно со енергетиката. Пофалена е, како што реков, од енергетската заедница. Први сме кои што изработуваме ваков тип на стратегија и мислам дека владата тоа треба
и текако да го искористи и да се усвои оваа стратегија. Да, ќе видиме дали ќе усвојат. Последно прашање, господине Дујич, ќе успееме ли да ја спасиме планетава Земја од нас самите? Кад би то знао. Али, пессимист. Па јас сум оптимистичен са што се тиче технологије. Мислим да сада имамо технологију да то можемо направити. Али интереси су врло јаки кои играју против тога. Дали ќемо њих успјет победити, то е тешко речи. Ви благодарам многу што бевте дел од подкастот на Республика.